role is I'm head of the career service in Northern Ireland, and I'm part of a project team from the United Kingdom and France to help the university here help their students in the Я сам Франсис Сахара, руководител на кариерен центар от в рамки на Министерството за економија во Северна Ирска. Дел сум од проектниот тим од Франција и Северна Ирска и работиме на подобрување на работата на кариерните центри. Работата на кариерните центри е клучна во рамки на универзитетите. Секој универзитет сака на своите студенти да им обезбеди што по-квалитетно образование со цел потоа студентите да најдат кариера која што ќе ги исполнува и во рамки на која што ќе бидат продуктивни. Потребно е да се изменат студиските програми на тој начин што ќе бидат порелевантни за пазарот на трудот и со цел да ги исполнат очекувањата на работодавачите. Исто така потребно и работодавачите да се запознаат со талентите и вештините што ги поседуваат студентите. Клучно е да се искористат најдобрите меѓународни пракси, што би значило дека треба да се воспостави добра врска со работодавачите, како и добра соработка со стопанските комори да се задоволат потребите на работодавачите, што всушност би резултирало со промена на студиските програми и нивно согласување со потребите на работодавачите. Тоа се клучните нешта кои што треба да се применат кај овие кариерни центри, кои што се витални во однос на работата и функционирањето на универзитетите, затоа што тие би помогнале во понатамошниот развој на економијата. Најпаметните и најодличните студенти би требало да ги задржите во оваа земја, би требало тие да бидат што продуктивни, да ги искористат своите таленти и вештини за да помогнат во економскиот развој на оваа земја и во нејзиниот просперитет, наместо да заминуваат во странство, што знаеме дека е чест случај. Се уште не сме се запознале со работата на кариерниот центар во Штип, меѓутоа ќе имаме можност да зборуваме со работодавачи во Штип, Скопје и во уште еден град на Република Македонија, ќе се запознаеме со нивните потреби. Ние ви ги носиме всушност најдобрите меѓународни пракси од други земји кои што би било добро да се применат тука и навистина вреди да се инвестира во развојот на кариерните центри, понекогаш универзитетите не се весни за тоа, меѓутоа треба да се потенцира дека треба да се применат овие најдобри пракси со цел студентите да најдат подобро стажирање и подобри работни места во иднина.